Централното собрание на Алијанса за албанците го овласти раководството да формира комисија која во наредниот период максимално идните две недели треба да одлучи дали ќе влезат во владата. Првиот човек на партијата Таравари информираше дека дел од членовите дале зелено светло да ги покажат капацитетите за владење, но имало и поделени мислења. Појасни дека воопшто не зборувале за ресори кои би ги добиле нивни кадри. Беше плодна дискусија, меѓутоа за кадровски решенија воопшто не зборувавме, повеќе за програмски определби, на што треба да внимава, да инсистира Алијанса доколку биде дел од владата. Имавме предлог мерки за антикорупција и правна држава, да се донесат закони за ветинг на суди и обвинители. Потоа има и други работи кои што не би сакал сега да ги нагласам, меѓутоа овие се главните работи. Значи нашиот фокус ќе бидат антикорупција и правна држава. Таравари речи дека никаков фактор, ниту меѓународен, ниту домашен, не може да се меша во одлуките на Алијанса за албанците. Ние сме имале комуникација со нив и ни е кажано дека европската агенда треба по секоја цена да се протурка, дека не треба да се брза со избори, дека и ние сме кажале дека и ако сме опозиција, ако сме во влада, ќе ги изгласаме уставните промени. Значи нема таков фактор кој што може да влијае во Алијанса за албанците за да биде одлучувачки. Ние имаме полно аргументи, факти што сме разговарали со повеќе и амбасади и други политички партии, што ќе ги кажам пред Централното собрание. Алијанса за албанците на собрание во Куманово го избра и новото раководство на партијата. Назначени се секретари и подпредседатели. За председател на Централното собрание на партијата е поставен поранешниот лидер Зијадин Села. Централното собрание следи еден месец откако на вореден конгрес беше назначен за нов председател Арбен Таравари, а Села поднесе оставка. Алтернатива пак треба да одлучува дали ќе остане во владата. Тие не подржуваат зголемување на владеачката коалиција. Најавите за придружување на Алијанса ги толкуваат како обид за спас на ДУИ. ВМРО-ДПМНЕ пак ќе знае има ли шанси за предвремени избори, а СДСМ ќе преброи уште колку недостигаат за отворање на уставот. ДУИ ќе ги убедува сите за заеднички фронт за Европа. За уставни измени се необходни 80 пратеници.